Тие се сакани придружници, а за слепите овие кучиња се вистински спас. Лори Бернсон го загубила видот пред 25 години, а кучето Капетан го има една година. So sweet and so devoted. Сладок е, посветен и ми предизвикува насмевка. Знаете, овие кучиња не се само вашите очи. Стануваат дел од вашето срце, од вашата душа, дел од вашето битие, зашто кога не се со вас, веднаш ја забележувате разликата. Многу кучиња водичи се одгледувани и тренирани овде, во кучиња водичи на Америка, во близина на Лос Анджелес. Собствениците и кучињата се движат во тандем, чекор по чекор, избегнувајќи пречки, вклучително и автомобили. Доколку до нив се приближи автомобил и ја пробие нивната така наречена тампон зона, отприлике од половина метар до три, кучето се чувствува непријатно и запира. Најмногу има лабрадор ретривер, златен ретривер или мешавина заради нивниот темперамент. Овие кучиња можат да се движат на места каде за други кучиња нема пристап, на пример во авион или во воз. Кучето водич на Памела Мец Френклин е со неа веќе 4 години. Многу патуваме заедно, со него ми е многу полесно да патувам. Други кучиња помошници работат со ветерани, со хендикеп. Некои се тренирани од и им помагаат на затвореници. Тие нудат пар очи, но и љубов и придружба. Дури во време на напредна технологија во служба на луѓето со посебни потреби, улогата на кучињата се шири.